Руралната општина Кривогаштани, која во исто време е и значајна сообраќајна крстосница за поврзување на трите општини, Прилеп, Крушево и Долнени, со децении мака мачи со застарената и одамна истрошена патна инфраструктура. Актуелната локална власт, имајќи го ова во предвид, во последниве две години максимално се посвети на решавањето на овој горлив проблем кој го оневозможуваше нормалното функционирање на општината. Во моментов се работи на трасата на локалниот пат Кореница-Годивје, каде претставници од општината, надзорот и изведувачот извршија увид на трасата долга 1050 метри, при што беше извршено и примопредавање на локацијата. Според планот, до крајот на месецов ќе започне и изведувањето на работите. Патот ќе се изведува според основниот проект, реконструкција на локален пат село Кореница, село Годивје, а изведувач на работите е градежното претпријатие Гранит од Скопје. Во селото Боротино пак се санираше улицата која беше прекопана за време на поплавите кои ја зафатија територијата на општина Кривогаштани. Направени се бетонски цевасти пропусти кои заедно со постоечките ќе овозможат непречен проток на водата. За побезбедно одвивање на сообраќајот на територијата на општина Кривогаштани беа поставени и 24 сообраќајни знаци за регулирање на сообраќајот, како и информативни табли на населените места при влез и излез. Според надлежните, ваквиот тренд на осовременување на патната инфраструктура ќе продолжи и понатаму, за што веќе се изготвени и соодветни проекти.